Серијата рации во Италија го разоткри контрастот помеѓу гламурозниот свет на модните писти во Милано и реалноста на производството на луксузни стоки. Истрагата на миланскиот обвинител за работните услови во локалните фабрики откри дека чантите и другите кожни производи за светски познатите брендови Dior и Armani се произведени од експлоатирана странска работна сила за мал дел од малопродажната цена на производот. Dior платил на добавувачот 53 евра по парче, приближно 57 долари, за да ја состави чантата, која ја продава во продавниците за 2600 евра или околу 2780 долари, според документите испитани како дел од истрагата. Во исто време, чантите Armani беа продадени на добавувач за 93 евра, потоа препродадени на Armani за 250 евра и на крајот продадени за околу 1800 евра во продавниците, покаже истрагата. Во овие цени не е вклучена кожа или други суровини, а компаниите посебно ги покриваат трошоците за дизајн, дистрибуција и маркетинг. Судските пресуди произлезени од истрагата ги критикуваа луксузните компании за несоодветно следење на нивните синџири на снабдување. Компаниите не се соочуваат со обвиненија поврзани со овие наоди. Некои од независните добавувачи, сепак, би можеле да се соочат со обвинувања за експлоатација на работници и вработување работници без соодветна документација. Dior одби да коментира. Брендот неодамна поднесе меморандум во кој се наведени мерки за решавање на проблемите во синџирот на снабдување, покажуваат судските документи.